рамената. Едната рака ставете ја околу половината, а другата подигнете ја паралелно со подот, поставувајќи ја дланката до рамото. Горниот дел на телото и главата завртете ги во торзија. Останете малку, чувствувајте ги истегнувањата во грбот и олабавете ги мускулите. Потоа завртете се во торзија на другата страна. Повторете 2-3 пати. Оддалечете ги стапалата малку повеќе. Подигнете ги рацете странично во висина на рамената. Десното стапало завртете го настрана и свиткувајќи се, спуштете ја десната дланка до стапалото и погледнете ја левата дланка. Нозете нека останат исправени. Ако не го достигнувате стапалото, дланката подпрете ја на подколеницата. Останете неколку секунди, дишете природно и релаксирајте ги мускулите. Потоа подигнете се, десното стапало вратете го нанапред, а левото завртете го настрана. Левата дланка спуштете ја до левото стапало и погледнете ја десната дланка. Вежбата повторете ја уште еднаш. Се подобрува циркулацијата и еластичноста. Застанете со составени стапала. Очите се отворени и гледајте на едно место пред себе. Полека подигнувајте ја едната рака, истовремено подигнувајќи се на прсте. Останете неколку секунди. Потоа полека спуштете ја раката и притоа што побавно спуштете се на пети. Повторете го истото со другата рака. Па со двете раце заедно. Се подобрува циркулацијата на крвта и се намалуваат отоците во нозете. Вежбите за рамнотежа ги зголемуваат концентрацијата и смирението.